Во последните 24 часа се направени 1173 тестирања, а регистрирани се 134 нови случаи на ковид-19. Најмногу во Скопје, 97, во Тетово се регистрирани 11 пациенти, во Ресен седум, Куманово бележи пет пациенти, Струга тројца, Кичево и Крушево по два, Прилеп, Велес, Битола, Кавадарци, Валандово, Кратово, како и Неготино, бележат по еден нов случај на коронавирусот. Изминатото деноноќие бележи и осум жртви. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби подлегнаа тројца пациенти од Скопје. Во градската општа болница „Осми септември“ пак починаа две лица од Скопје. Пациентите што ја изгубија битката со коронавирусот од Скопје се од 65 до 77 годишна возраст. На Клиниката за урологија почина пациент од Куманово на 68 години. Во Тетово починати се две лица на 13 јуни, пациент на 67 години и пациентка при прием на 71 година. Позитивните резултати на ковид-19 на двајцата пациенти се потврдени посмртем. Денеска Институтот за јавно здравје регистрира 34 оздравени пациенти. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 4289. Бројката на оздравени пациенти е 1757, на починати 201, а во моментов бројот на активни случаи преминува 2000, поточно 2331 случај.